Има многу стари поговорки кои, опишувајќи ја моќта на зборот, велат дека и железни врати отвора, но и трајни последици остава. Убавиот збор пријатели создава. Лошиот бариери подига. Ова е потрага по вредностите. Како младите да го научат јазикот на почитта наспроти говорот на омраз. Од моето детство знам за една поучна приказна која беше дел од тогашниот образовен систем. Тогаш како дете можеби не сум ја осознал вистинската суштина зошто на училиште ни ја раскажувале. Но од денешна дистанца знам дека таа била во функција на градење вредносен систем кај децата. Чинам се викаше Мечката и лошиот збор. Во кратки црти зборува за едно пријателство меѓу луѓето и животните со многу силна порака. Младо момче по разни начини успело да се спријатели со едно мече, долго се дружеле, се до моментот кога еден ден момчето кажало токму погрешен збор. Мечок, ти си многу добар, но многу лошо ти мириса здивот. Тагата на мечето била огромна, па за да му ја посведочи на вредата, од момчето побарало да ја удари со секира по глава. Тоа и се случило. По извесно време повторно се сретнале во шумата, момчето видно радосно што на мечето нема траги од ударот, прашало: пак ли ќе бидеме пријатели? Раната гледам ти заздравела. Од тебе зависи. Физичките повреди се лекуваат, зборовите ја повредуваат душата, а лекот е во убавиот збор, бил одговорот на мечето. Зошто оваа приказна ми беше важна? Од два аспекти, како лекција за младите од мали да го научат јазикот на почитта, но и како лекција за возрастните дека низ образовниот систем се сузбива говорот на омраз. Во потрагата за мојата идеја за воспитната компонента од приказната за мечето и лошиот збор, дознав за една благородна иницијатива на еден наставник од основното училиште Панајот Гиновски од општина Бутел. Мартин Поповски, освен наставник, едноставно решил да биде и другар со своите ученици. Сите заедно ги пронедов во едно попладне во прекрасната парк шума Газибаба. 5, 2, да. Бев многу изненаден од нивните среќни лица, од нивната радост, заеднички да бидат со наставникот и надвор од работниот ден, што едноставно не ме оставаше рамнодушен. Течки, добар ден, како сте? Што правите? А може ја да играм со вас? Може. А? А знаете да играте народно? Ајде. Ајде. Бев љубопитен да дознам дали овој модел е најблиску до она по кое јас трагам. Морам да признам дека сум прилично изненаден позитивно од една ваква иницијатива. Од каде идејата за се ова? Парк шумата Газибаба се наоѓа во непосредна близина на нашето училиште, но и сите сме од тука, од овој крај. Па често доаѓаме тука. Јас како дете доаѓавме тука со нашата наставничка, со нашите наставници и доаѓавме тука, трениравме и фудбал, па и многу често доаѓавме со другарите од мало и игравме тука. Ти си еден од ретките наставници кои што ова го прави овој тип на, како се вика тоа, повише воспитна компонента на децата, така? Па не сум. Има наставници, има доста добри, квалитетни наставници кај нас кои го прават ова, тие што имаат можност ги користат природните ресурси често. Повели? Па многу често. Сега се пето оделение, од прво оделение, од кога почнав да работам со нив, доста често. Часот по физичко, тука го одржуваме многу често, ликовно и останатите предмети, природни науки, запознање на природата што беше порано. Како го прифаќаат? Со голема радост. Родителите? Мислам дека се задоволни.
сигурен сум дека се задоволни и многу ме радува што многу луѓе почнаа да ја посетуваат оваа парк шума и баш од нивните деца им кажуваа бевме денес се прошетавме ваму и ваму на газибоа, бевме на тој дел, бевме ваму и доаѓаат и тие. Колку ваквиот начин на дружење на децата, ослободени да речеме од обврските во школото, вака слободно е важен момент во она, како се нарекува, градење позитивни вредности на една личност. Колку целата оваа ситуација помага децата од мали нозе да се запознаваат едни со други повеќе. Ти чина дека работиш и во средина која што е мешана и живееш во таква средина. Да, израснав, учев и сега работам во училиште каде што сме со различна етничка и верска припадност. Етничка и верска припадност, да. Јас се што го говорам од лично искуство, па така како дете ние игравме многу надвор. Излегувавме надвор. Тогаш во образованието немаше интегрирани проекти, за да ние се доближуваме и за да другаруваме едни со други. Ова покажува дека сепак ако се сака може да се прави. Се сака, да, ама знаете, ни ова не е наметнато, ни овие проекти што се вели не се наметнати, но самата игра зближува. Не се потребни многу ресурси. Потребна е само добра волја и потребна е и топка една потребна е како за почеток. Ова емисија зборувам на една тема која што е врзана со, да речеме, говор на омраза. Сакам да знам што ти како наставник мислиш дека е важно во образовниот процес да се интегрира, како да се зборува со децава за да се ослободуваат од тие предрасуди кои што ги има македонското општество едни за други. Се зависи од домашното воспитување и она што го добиваат во училиште. Наставниците се трудат и работат на тоа сериозно, барем наставниот кадар од моето училиште Панајот Гиновски. Заеднички работиме на рушење на тие бариери, но пред се воспитната компонента е од дома. Забележав дека собирате отпадоци, ѓубре, па го тргате на страна. Да. Овие деца уште од 6 годишна возраст, 7 годишна, тие многу пати доаѓале баш тука во оваа парк шума и учествувале во разноразни екоакции. Тука сме собирале смет, во два наврети 2015 и 2017 година садевме дрва тука и така тие имаат тука оставено свој белег и се надевам дека после многу години кога ќе доаѓаат, кога ќе бидат и студенти или возрастни ќе се среќаваат на овие денови. Да апелирам на некој начин и да ги замолам локалните институции, домашните, но и странските авторитети да помогнат да работат на подигање на свеста кај нас возрастните. Кај нас возрастните, пошто веројатно таму треба да се подигне свеста. Таму треба да се подигне свеста, бидејќи ние возрастните децата се идентификуваат со нас. Спортувате заедно? Спортуваме, да. Имаме учествувано на хуманитарни настани, на некои кратки трки. Ајде да поиграме малку. Ајде. Дечки, ќе играме сега уште? Ајде, што сакате да играме? Ајде фудбал. Беше невозможно да замина, а без и јас да бидам дел од оваа успешна приказна. Таму си. Ајде горе. Оп. Тука, ајде. Браво. Нема гол. Мартин, секоја чест. Мотивацијата од овие млади луѓе ми беше поттик да пронајдам и нешто поконкретно за мојата тема врзана со говорот на омраза и иницијативите за борба против него. Дознав за една идеја на Хелсиншкиот комитет насловена нешто како ги чистиме училиштата од графити
кои омраза зрачат. Неговата цел беше да ги вклучиме што е можно повеќе младите во таквата борба против говор на омраза, односно да се исцртаат графити кои што ќе ги цртаат млади уметници и ќе промовираат некаква порака спротивна на говорот на омраза кој што се шири. За таа цел првично имавме намера да прекриваме површини каде што се веќе испишани графити со говор на омраза, бидејќи ги има доста често низ градовите. Меѓутоа не добивме соодветен одговор или соодветна реакција од страна на општините, бидејќи тие не ги пријавуваат таквите површини, па затоа одлучивме да стапиме во контакт со 6 основни училишта во рамките на општина Центар во Скопје, кои што ја изразија својата поддршка и согласност да таквите графити се исцртаат во нивните училишта. Ќе забележите дека секој графит кој што е исцртан во тие 6 училишта промовира некаква порака која што е спротивна на говорот на омраза, односно пораки кои што шират толеранција, еднаквост, се залагаат за љубов, за мир, наместо на спротивното што го промовира говорот на омраза. Пораката била едноставна, да се поттикне љубопитноста на децата, на младите за пораките кои тие ги оставиле преку графитите во кои им помогнале и дел од млади уметници. Повеќе се фокусиравме на некои можеби посериозни цртежи од аспектот на да ги опфатиме 8 и 9 одделение, како што е овој позади нас. Но имаме цртежи каде што се деца, како играат и како шират пораки кои што се баш спротивно од говорот на омраза, за да видат дека некој како мене, некој на моја возраст шири порака која што би требало ја да ја ширам. Или доволно е само да постават прашања на нивните родители, на нивните учителки, за да можат да добијат одговор кој што ќе им го вметне тоа дека едноставно не треба да се шири говор на омраза без разлика по кој основ. Ние бевме задоволни што наидовме на позитивен фидбек од страна на самите училишта пред се и на општина Центар, која што без никаков проблем се согласи да ја реализираме таквата активност. Потоа беше исто многу позитивно што самите директори на училиштата оставија можност на слобода на уметниците да самите ги замислат тие цртежи, односно како ќе изгледаат графитите и се разбира да дозволат да бидат испишани на нивните школи. Компасот е дефинитивно нешто што се учи во основно образование, како што сите знаеме. Сега сите го замислуваат како исток, запад, север, југ. Зашто не ставиме други имиња на тие страни, со тоа што би представиле дека на сите страни во светот љубовта, еднаквоста, мирот се нешто кое што е за сите, кое што е интернационално и кое што нема потреба да се преведува, туку едноставно се приметува. И дека кога сме вака насочени кон светот и вака го гледаме светот на сите 4 страни, без разлика на боја, религија или било што, ние едноставно можеме многу да успееме и да запознаеме пријателство. Искуството исто беше позитивно од аспект на тоа што забележавме дека површините на кои што цртавме не се пречкртани повторно, односно врз нив не се напишани нови графити со говор на омраза, туку се задржани првичните цртежи кои што уметниците ги испишаа. Димитар Миладинов има две огромни птици кои што се шарени. Едната има порака без разлика на разликите, сите сме еднакви. Пораката, иако е прилично едноставна, сепак треба да не замисли и нас возрастните, но и децата. Под разлики можеме да подразбираме све. Од висок до низок, до тежина, до религија, до све. И децата кога секој ден пред да влезат во училиштето и го гледаат тој цртеж, гледаат таа порака, полека почнуваат да си го поставуваат прашањето. Какви разлики, каква еднаквост, зошто сме еднакви, зошто сме различни и пошто не прави различни. И тие прашања се токму тоа што сакавме да го постигнеме. Мислам дека тој цртеж пред се е на многу видно место, кој што секој кој влегува таму, дури од улицата може да се примети и возрастни и млади да си го постават истото прашање. За жал, говорот на омраза врз етничка припадност е се уште најзастапен како на социјалните мрежи, така и во јавниот простор. Многу е важно да не само се фокусираме кон младите, туку и оние јавните личности кои што треба да оставаат позитивен пример врз младите, славните личности, значи познатите актери, глумци, па дури и политичарите. Во тој контекст е многу важно да го оттргнат тој говор на омраза од својот наратив, па дури потоа да очекуваме дека младите нема да го практикуваат. Во оваа моја потрага дознав и за уште една иницијатива, која има активности токму во доменот на она што мене ми е предмет на интерес. Марија Андреева ми раскаже дека Институтот Охрид се обидува да го направи токму она по кое јас трагам. Да им се објасни на младите во училишните клупи се за говорот на омраза, што е тој, но и за последиците од него. Нам целта ни е
политичките помладоци да ги собереме на едно место, на една маса и да ги да негуваме еден поинако вид на диалог на кој што сме научени досега, односно младите да знаат конструктивно да дебатираат, да имаат почит према своите мислења и нормално како дел од таа програма и платформата против говор на омраза која што имаме како дел од програмата, која што се занимава со повеќе образовни активности во полето на говорот на омраза, односно што е говор на омраза, како да препознаеме говор на омраза и како да реагираме во случај кога ќе се сретнеме со говор на омраза. Значи образованието е клучот. Најпрво мора да дознаеме што е тоа говор на омраза, за да можеме подоцна да направиме стратегија како да се бориме против тоа. Голем дел од младите луѓе не се свесни што е тоа говор на омраза. Голем дел од младите луѓе несвесно понекогаш да речеме и се искажуваат на тој начин бидејќи не знаат дека тоа е говор на омраза. Многу често во нашите разговори велат тоа е само на интернет, тоа е говор на омраза, тоа не постои. Меѓутоа јас сум среќна што во 4 години се занимавам со говорот на омраза конкретно, се гледа промена кај младите луѓе, веќе се гледа дека е започнато тоа јадро на едукација, дека веќе тие можат да препознаат дека нешто е говор на омраза, што е навистина голем чекор напред, меѓутоа мора да се продолжи со образовните активности, формални и неформални, за да може младите да имаат повеќе факти, за да знаат подоцна како да се справат. Имаме навреда, имаме говор на омраза. Многу често овие две работи се мешаат. Значи, навредата кога конкретно се насочуваме кон едно лице и користиме некој дел од неговите карактеристики со цел да го навредиме, а говорот на омраза ја има навредата инкорпорирано во себе, меѓутоа имаме еден степен погоре, односно говорот на омраза секогаш има елемент на насилство во себе. Значи, целта на говорот на омраза е да поттикне насилство или да предизвика уште поголема лавина на негативни реакции кои што секогаш ултимативно завршуваат со цел за нечие уништување или дехуманизирање. Значи, поентата наједноставно и најпластично е дека говорот на омраза има за цел да дехуманизира и да одредена група да ја затишти и да ја замолчи комплетно. Ова беше мотив да дознаам нешто повеќе за самиот термин говор на омраза, кој најчесто доаѓа преку медиумите, поточно преку интернет платформите. Говор на омраза генерално е неприфатлив говор, кој што спречува повикување, тоест користење на омразата или повикување на омраза, насилство или дискриминација против лица или цели групи врз основа на некаква припадност. Во оваа приказна многу е важно да се пронајдат границите на говорот на омраза и она што значи легитимна критика. Каде е точно границата и тоа е големо прашање. Мојата организација не се занимаваме ние директно со говорот на омраза, кога се занимаваме со слободата на изразување. Претпоставам дека барањето на баланс помеѓу тоа што е слобода на изразување, до каде е слободата на изразување, а од каде почнува говорот на омраза, значи нешто што државите по меѓународни документи треба, во некој случај и мора и може да го ограничуваат, е битно во денешно време, знаејќи го значењето на слободата изразување генерално за општиот демократски развој во една држава. Без слободно изразување тешко може да имаме демократија и затоа секое нејзино ограничување, освен што мора да одговара на стандардите наведени во меѓународните документи, да е, одредено со закон, тој така наречен триделен текст, да е пропишано со закон, да е пропорционално на целта и да е нужно во едно општество, мора да му се пристапи со внимание. Знаејќи две работи. Првата работа е дека слободата на изразување генерално покрива и голем дел од дури екстремно навредлив, провокативен говор по повеќе основи, и втората работа е многу тешко е да се докаже и во директен случај, таму каде што тој се гони, дали било затоа што и прашањето на омразата е пред се субјективно прашање. Во Република Македонија говорот на омраза е еден магиосен круг кој што се состои од најразлични чинители. Претежно тоа се анонимни и лажни профили на интернет, чија задача, единствена задача е да шират говор на омраза, бидејќи понекогаш толку е и доволно. Едноставно, доволно се 2-3 коментари од лажни профили да провоцираат лавина од другата страна и тоа потоа нели си оди како круг. Потоа исто така сметам дека и електронските медиуми имаат малку поголема одговорност, кај голем дел од нив се забележуваат прилично алармантни примери каде што се или се на линија на говор на омраза или се говор на омраза. Мислам по политичка основа.
врз основа на политичка припадност, кај нас другите форми секако дека ги има, меѓутоа повторно мислам не во толкава мера. Ние понекогаш се работи и за мешање на поимите. Секако дека постојат посебни дела, повикување на насилство, закана со насилство и така натаму. Не секое повикување на насилство, да речеме, се квалификува во правна смисла како говор на омрза, без оглед на тоа дали секако некаков персонален анимозитет најверојатно е вмешан. Меѓутоа, мислам по политичка основа, знаеме во какво општество живееме, знаеме колку е битно на кој на која политичка партија припаѓа, дури и по таа линија поделена етнички. Говорот на омраза може да има различни аспекти, но она што мене ми е важно е неговата поврзаност по етничка, но особено по верска основа. За ова решив да поразговарам со представници на Исламската верска заедница и на Македонската православна црква. Но пред тоа, сакав да дознам дали говорот на омраза по оваа линија го има воопшто во Македонија, кој го создава, дали има лек за таквиот hate speech. По етничка основа е најчестиот. И ви велам, не е тој некој знак на знаење, најчесто е знак на незнаење и на генерализација. Говорот на омраза не е индивидуализиран. Говорот на омраза таргетира групи поголеми, ако се сексуални се помали, ако се етнички се поголеми, но задолжително таргетира групи, не е кон една личност. Според моје мислење, меѓуетничките односи кај нас имат вековна традиција на соживот и не биле тие кои ги генерирале основните тензии во општеството. Па дури и овие 26-7 години, 8 години на независност, освен тоа што се случи во 2001, каде што пак ќе укажам дека не беше односот или конфликтот помеѓу двете заедници, туку помеѓу едната заедница и институциите на државата, што е суштинска разлика. Но разни говори, има и говори на омраза и кои се обвиени во убав целофан, ти кажам, во смисла на ти не личиш на албанец или не си ти. Значи тоа е уште по експлицитна, како да кажем, уште по експлицитно искажување на тие стереотипи кои ве воведуваат во некој говор на омраза, затоа што вие, ако нешто што вие го прифаќате како добро, го исклучувате од таа заедница врз која вие имате некои стереотипи или непознавање на таа заедница, тоа го завршувате или го филувате со убав исказ како вие не личите на албанец или на македонец и на било која друга етничка заедница. Моето искуство кажува дека омладината е, бар поголемиот дел на омладината е секако потолерантен. За жал, некогаш младите се жртви на постарите и на нивните стереотипи, на нивните поранешни фрустрации и тие резултираат со, како да кажам, не само необјективно, туку и неодговорно однесување, но пак ќе укажам на тоа дека младите за тоа не се криви. Обично вината треба да се бара или во општеството, или во јавниот дискурс, или кај нивните родители. Анализата на Муслиу ми отвара уште една нова дилема. Разликата меѓу говорот на омраза и омразата. Луѓето понекогаш имаат омраза кон други луѓе само поради тоа што тие се различни од нив. Во тој случај и не мора да се користи говор на омраза, туку едноставно се користат многу пософистицирани начини, вклучувајќи го и игнорирањето. Не ретко го користам примерот на Северна Ирска. Значи, во Северна Ирска, која помина низ еден долг период на конфликти, на една апсолутна поделеност на општествата, за нас е можеби и несватливо колку општествата таму се поделени. Дури можете и по ивичњасите на тротоарите да дознаете за која заедница се работи и која заедница е мнозинство или чиво мало е тоа, ако е плаво, бело и црвено, знаете дека таму се протестанти, ако е зелено, бело и помаранџасто, знаете дека се католици, и тоа е апсолутно поделено општество, но таму имаат подговорни политичари кои од договорот на големиот петок се трудат да инициираат програми, да инициираат наратив кој ќе ги приближи тие заедници и ќе овозможи
подобар развој на општеството. Знаете, поделено општество не може лесно да се развива. Кај нас ситуацијата е по мене апсолутно обрната. Кај нас кога год се генерираат тензии, обично изворот им е кај неодговорните политичари и искуството и неодамнашно не научи дека народот, обичниот граѓанин е тој кој се труди да ги смири политичарите и е под константен страв што ќе направат политичарите и во кој правец ќе го ориентират општеството. Сега прашам, има ли говор на омраза по верска основа во Македонија? Во глобала нема верска омраза. Се случува понекогаш, тоа е повремено, но тие се ретки случаеви кои што можеме да наречеме дека тоа е многу ретко и не можеме да велиме дека има верска омраза во Република Македонија. Не е нешто тенденциозно. Нема тенденциозно. Јас исто така би се согласил со колегата, мислам дека нема простор за такви работи, можеби понекогаш има некои мали провокации или некои така ситни работи, меѓутоа сето тоа може да се надмине и со една добра дружба и пријателство мислам дека се ќе биде во ред. Ние како свештени лица треба да даваме пример на останатите наши сограѓани, така што мислам дека може да имаме добар пријателски братски однос. Колку верските заедници работат на сузбивање на тој тип на говор по верска основа со своите верници во џамиите, во црквите? Исламската верска заедница секојдневно им порачува и тие знаат во нивните џамии, во верските објекти, да ги порачуваат нивните верници, да тие секогаш да внимаваат, да не паѓаат во некоја провокација, за да не доаѓа до некоја верска омраза и секогаш ИВЗ порачува и ќе порачува додека верниците разбират дека верската омраза не е дозволена во ислама. Мислам дека верските заедници преку своите проповеди, своите предавања на верниците им укажуваат на тоа да нема никакви притисоци, никакви лоши расположенија, туку секогаш да има добар однос и всушност и верата нас тоа не учи. Мислам дали е тоа православната црква или пак ИВЗ, нормално сите учиме за љубов и за братски однос и Бог така не учи, така што нема причина нели да има некакви нетолеранција или пак некакви други лоши односи и напротив треба да си имаме еден убав соживот како што нели тоа во нашите свети книги го пишува. Така што мислам дека верските заедници им го укажуваат тоа на нивните верници и со контактите што ги имаме, еве снимањето на емисии, средбите и така натаму, сето тоа укажува на еден добар однос и добар контакт помеѓу нив. Сепак спомнав дека има поединечни ситуации кои што се појавуваат во јавноста. Сега да прашам, тие често пати доаѓаат од некои луѓе кои што себе се декларираат како големи верници. Зашто всушност станува збор? Не би рекол дека тие се вистински верници или големи верници, напротив, вистинскиот верник или големиот верник тој не е од таквите што ќе говори и ќе има говор на омраза. Јас би ги нарекол тие во наводници големи верници, иако што не се големи верници, би ги нарекол со еден муслимански термин џахили. Тоа значи дека тие или не знаат за нивната вера, или многу малце учили од нивната вера, или се манипулирани од некој од надвор, кој што манипулирањето може да постои за некои нечии цели, а тоа во исламот, како се рековме, не е дозволено. Токму така, тука станува збор веројатно за некаква верска заблуда, односно личности кои што себе се сметаат за големи верници, меѓутоа напротив тие не се тоа што се представуваат, затоа што како што кажав и предмалку, верата не учи на едно, а нивните постапки веројатно прикажуваат нешто друго. Односно, ако е човек искрен верник и има љубов кон Бога, ќе има љубов и кон ближниот, бидејќи во нашите свети книги, конкретно во Библијата, пишува дека ближен ни е секој човек, така што сите ние сме создадени од Бога и треба да ги љубиме нашите ближни и да си помагаме колку што можеме да живееме нели заедно и мирно и спокојно како што треба. Како христијанството, како исламот дефинира што е говор на омраза? Според муслиманските прописи или според исламските норми е строго забрането и од големите гробови човекот да има говор на омраза. Пораките во светата книга Коранот секогаш се ако еден човек сака со некого да си прави муабет, мора да има заеднички јазик. Освен заедничкиот јазик, тие
мора и кажувањето нивно или употребата на говорот да го има на најубав начин и да го употребува мудроста со тоа што ќе прави, значи, говор. Ние имаме цитати од Светото писмо каде што се вели дека треба да ги љубиме нашите ближни, но и да ги благословуваме и да се молиме за оние што нас не мразат или пак за нашите непријатели што ни прават лошо, да не возвраќаме на тој начин, односно да возвраќаме секогаш со добро или пак со добри дела, со добри мисли и на тој начин само ќе искажеме нашата љубов. А исто така во Библијата меѓу другото пишува и дека пред Бога сме сите исто, односно нема пред Бога националности, грци, албанци, македонци или било какви други, туку сите сме Божји созданија. Дали вие сте се соочили кога последен пат со говор на омраза? Искрено да кажам, никогаш и да не даде Господ да не ми се случи никогаш да имам говор на омраза со некого или некого со мене. Никогаш не ми се случило да се соочам со некоја таква ситуација. Се надам дека и во иднина нема да има и ќе работиме ние како представници на нашите верски заедници да им покажеме на нашите верници, на нашите собраќа дека треба да имаме добар контакт, разбирање, љубов помеѓу себе и секогаш да си помагаме кога е тоа возможно. Најголема заедничка вредност е младите уште од мали нозе да научат да зборуваат со јазикот на почитта. Тоа е и говорот од истата страна. Останете во добро. Следната недела е следната потрага.